Викендов во поликлиниката Битпазар имало зголемен број на деца и возрастни со симптоми на стомачен вирус. Затоа каква е состојбата, како да се заштитиме, кога треба да се замине или дури на инфективната клиника, разговараме со доктор Лилјана Тикваровска од оделот педиатрија од оваа поликлиника. Доктор Тикваровска, каква е состојбава за викендов? Имаше ли многу зголемен број? И за викендот и предходните две недели имаме зголемен број на деца, бидејќи работам со деца, можам да ви кажам за нив, со стомачните тегоби и тоа нагон за повраќање, стомачна болка и проливи. Најчесто што советуваме превентивно да се земаат средства за рехидратација, да се надокнади течноста што се губи со повраќање и со пролив и по можност некој пробиотик. Ако тоа не помогни, тогаш да дојдат во здравствена установа кај матичниот лекар и тој ќе даде соодветна терапија, да не зема терапија на своја рака. Најважно е да се рехидрира и да се внимава на исхраната. Докторке, децата не соработуваат кога треба или да се внесат течности. Кога ние треба да знаеме и родителите, кога детето треба да замине, например, и да прими инфузија? После колку течни столици, колку повраќање? Вака, за инфузија не можете сами да прецените, мора да го види значи некој од нас стручно лице, дали е дехидрирано или не. Може да има 5, 6, па и 10 повраќања, а да не биде дехидрирано. Значи, совет до родителите да ги рехидрирате лажиче по лажиче. Знам дека непријатни се тие рехидратиони средства, него морате лажиче по лажиче да се даде. Ако видите дека детето зголемува температура, не прива никакви течности, тогаш обавезно ќе го донесите кај матичниот лекар, соодветно да реагираме дали ќе треба инфузија, дали ќе дадеме ние терапија или ќе се прати во повисока установа. Колку време трае овој вирус? Зависи, има може 24-48 часа, ретко се продолжува повеќе. Ви благодарам за вашето гостување. Борче, добри совети до сите родители да бидеме внимателни, одржување на хигиената и нели во ваква ситуација, доколку детето е во полоша состојба, веднаш да се замине на доктор.